dobra ekonomija. Konkretno, što kedi donese otvoren Balkan skoro? До другото лето. Еве, јас, например, можам да зборувам во делот на транспорт. Добро. Ние дискутираме во делот на товарниот транспорт, да ги олесниме процедурите, да ги либерализираме постапките во однос на размена на тие дозволи кои што ги имаме со трите држави. Тоа уште не е направено. Значи, се ти по старо во тој дел? Значи, во тој дел имаме одредени олеснувања со Србија и Албанија во делот на товарниот транспорт за транзит и билатерален превоз, но сакаме да продолжиме во таа постапка и во делот на дозволите за и од трета земја, и тоа веќе го дискутираме. Во делот на платата на патарините исто така, јавните предпријатија за државни патишта во трите земји работат на тоа да може едно возило со еден так или една картица која што има еве од кај нас од Македонија да може да помине на патарините и во Србија и во Албанија. Тоа е исклучително важно и за оние кои што еве со товарниот транспорт патуваат да не застануваат, да имаат една картица за сите три земји, да може сега тоа се прави во однос на координацијата која што имаме во овој период и во делот на наплатата на средства, бидејќи три држави, банкарските системи треба да се поврзат заради повлекување на средства на една од друга картица, од една во друга држава, и тоа е нешто кое што е при самиот крај. Верувам дека наскоро ќе бидеме информирани од страна на директорите на јавните предпријатија дека има напредок и во тој дел, за да можеме еве и овој дел во делот на патувањето да го олесниме за граѓаните на трите земји.